15! Ой, гледачи, добар ден. Сите сме сведоци какви ето еколошки катастрофи се случуваат на Блаце со сова азбест, ураниум, што и на сите страни има ѓубре. Меѓутим, еве, сведоци сме на една светла тачка, тоа е една група на млади екологисти, ентузијасти, при што денеска ќе бидеме сведоци на еден експеримент, каде што они ќе имаат еден обид да направат парење на редок вид птици у Македонија, по-конкретно за тоа ќе ни каже Госен Тошо, он е член на ова друштво. За што стануе збор, ве болам? Па види, батка, ние у ствари сакаме да спариме една загрозена врста. Тоа е врстата кнор на кокошки во Македонија. У прво време имавме стварно проблеми пред него што мојот колега успеа да направи баланс на целата ситуација. Главен проблем беше што петлот потекнуа од сиромашно семејство и кокошката не го ставаше на гъс. Али ние симулиравме една ситуација као демек, петлот има земено кредит од Светска банка и кокошката почна да му обраќа пажа, нормално. При тоа не го споминјавме ДДВ, пошто ДДВ стручници не го разбираат, не по овие кокошки, ве разбираш. У оваа прва фаза мојот колега и чита еротска литература и пее секси мелодии на кокошката. Така да сакаме да направиме на ситуација да дојде до играње на танго помеѓу петлот и кокошката. Тоа може да се смета за предигра. Абсолютно, или петинг, како што го викаат у Делчевско и Беровско, и се надеваме дека после тоа кокошката најверојатно ќе му даде. Исто така ставивме едно магаре позади куќето, тоа од тука не може да се види, додека и пее колегата, на магарето му го намачкавме газот со зејтин, така да тоа уместо да рика, кој ќе сака да рика, вика така да тие стенкања даваат еден додатен стимул, еден секси момент плюс на таа цела ситуација. Доколку се извидувам, а гледам, малку се воздебри, гледам таму нешто колегата и со мобилен телефон разговара. Да, апсолутно, доколку оваа прва фаза не ни успее, колегата преку мобилен телефон ќе ја пушти секс лайн на кокошката, така да мислиме дека и тоа ќе биде едно додатно стимулативно средство. Да, се извидувам, таа хотлайнот е во експанзија, така да тоа сигурно би имало некој резултат. Ја мислам дека ќе има страшен ефект, пошто има и градот, као што има и кај луѓето. И доколку и тоа не успее, пристапуваме кон трета фаза, тоа е да ме бирају. Доколку и тоа не успее... Јас се надевам, ако ништо друго, дека од резултатите барем една салата со барула ќе има. Ете, драги гледачи, тоа беше еколошкото друштво Стројници. Со други информации ќе се јавиме накратко. 15!